Во минатата емисија се запознавме како Македонија беше прикажана во античките карти. Сега да видиме како Македонија е прикажана во средновековните карти. Пред да започнеме со прикажувањето како е прикажана Македонија на средновековните карти, би ни заинтересирало да видиме на основу кои податоци се изработувани овие карти. Па би рекле, картографот при изработката на својата карта, тој прибирал постари карти. Оттаму тие ги комбинирал и со комбинираните податоци ги пренесувал на својата карта. Потоа тие користеле податоци од трговците и мисионерите, бидејќи тие на својот пат воделе и дневник. Бидејќи овие патници и мисионери не биле стручни лица, оттаму и податоците им биле погрешни. Бидејќи тие биле погрешни, оттаму тие и така биле пренесувани на картите. Во средновековниот постар период, Македонија на карти е прикажана со многу оскудни податоци. На неја, на картите, се сретнуваат само името Македонија, Тесалоника, Филипи. Следната карта со побогати податоци од овој период е картата на арапскиот географ Идрис. Тој работил кај принцот Рожер во Палермо, а картата му е изработена во 1154 година. Оригинали од оваа карта се наоѓаат во Лондон, Париз, Ленинград, Софија. Неговата карта работена е во јужна ориентација, односно, јужната страна е завртена кон север, за разлика од денешните карти каде што северната страна се наоѓа на северната страна. Па затоа оваа карта не е тешко разбирлива. Идрис од Македонија ни ги забележал најпрви самиот простор Македонија, а потоа и неколку града. Градот Охрид ни го обележува со името Ахрида, а гледаме и покај него се наоѓа Охридското езеро. Следниот град му е Бологу, се мисли на средновековниот град Полог, што се предполага дека е средновековниот град Лешек. Потоа е градот Ускубија, што се однесува на градот Скопје. Градот Струмица ни е одбележен со Аструмиса. Острово со Острубу. Воден со Будијана. Солун како Салуник. На картава забележуваме како Идрис планините ни ги прикажува во вид на векни, што се разликуваат и од предходните, и од поновите карти. Од наброениве градски населби забележуваме Идрис за прв пати ни воведува словенска топонимија. Следната карта ни е од поновиот средновековен период. Тоа е картата на Јакобо Гасталди од 1506 година. Забележуваме дека оваа карта се разликува и од античките карти, и од картата на Идрис. Бидејќи, приказот на Македонија ни е доста пореален, односно поточен, што се гледа од полуостровот Халкидик, Солунскиот залив и останатата содржина. Во северниот дел, тој за прв пати ни ја прикажува планината Монтенегро, што се однесува на Скопска Црна Гора. Во западниот пак дел од Охридското езеро ни ја прикажува планината Скардус, а во античките карти видовме дека ова име се однесуваше на Шар планина и се навојаше во северниот дел на Македонија. Доста поточно и пореално ни ја прикажува хидрографијата. Тој, реката Вардар, може се рече дека добро ја прикажува и за прв пати во историјата на картографијата го потребува името Вардаро.
Додека реката Црна во изворишниот и средниот тек добро ни ја прикажува, а во долниот тек та не е добро, бидејќи поминува покај градовите Острово и Воден. Реката Бистрица е подобро прикажана, иако е далеку од својата точност. Во источниот дел од Македонија прикажани се реката Галик, реката Шабриус, тоа е измислена река, и реката Струма. Најдобро и најточно ни ги прикажува и езерата од Западна Македонија. На оваа карта за прв пати го гледаме Преспанското езеро, Костурското езеро, Островското езеро. Но што забележуваме? Нивната местоположба не е ни приближно точна. Односно, Костурското езеро се наоѓа северно од Охридското и Преспанското езеро, а знаеме дека тоа се наоѓа јужно. Покај тоа и Островското езеро не е точно, бидејќи се наоѓа источно од Костурското езеро. Иако не се точно прикажани езерата во Македонија, за нас е многу важно, бидејќи за прв пати езерата ги сетнуваме прикажани на картата. Покрај прикажаниве езера, Гасталди ни прикажува и поголем број на населби кои што прв пати ги сетнуваме. Тоа ни е градот Скопија, Скопје, потоа Кратово. Интересен ни е приказот на градот Битола. Тој е прикажан на две места. Едното е со името Витолио и се наоѓа на реката Галик во источна Македонија. А другото име е монастир кој што се наоѓа источно од Костурското езеро. Гасталди за прв пат ни го прикажува и градот Прилеп со името Пирлип на реката Црн Дрим. Потоа Димир Каст занесува на Демир Капија на реката Вардар. Во прикажаните градови за прв пат ни се и градовите Страга, што се однесува на Струга, Преспа, што се однесува на градот Ресен. Оваа Гасталдиева карта ќе послужи на голем број идни картографи своите карти да ја работаат по оваа Гасталдиева карта. После картата на Гасталди, ни следи картата на Герхард Меркатор од 1589 година. Да кажем и тоа дека Меркатор е првиот картограф кој што го употребил името Атлас, односно го изработил првиот атлас. А пак името Атлас му го дал затоа што се мислело дека небото е потпрено на планината Атлас во Алжир и таа била осудена да го носи целиот терет на небото. Оттаму тој името го употребил Атлас, бидејќи книгата, односно Атласот, ке го носи целиот терет на земјата. Неговата карта на Македонија му е со заглавие Македонија, Епир и Ахаја. Тој во известна мера ја подобрува картата од картата на Гасталди. Така, планините ги прикажува само по низината периферија, по северниот и западниот дел. Со имиња ни обележува само Скопска Црна Гора, Монте Негро, а прв пати ни ја принесува и планината Линкести Монти, што се однесува веројатно на Ниџе. Хидрографијата му е нешто подобрена од хидрографијата на Гасталди. Реката Вардар добро ни ја прикажува, али во изворишниот дел ни ја обележува со името Оспаго. Незината десна притога е реката Еригон, односно Црна, а новодолниот дел тој ја обележува со името Беуда. Гледаме дека приказот и овде не е најдобар. Бидејќи во долниот тек реката Црна поминува покрај Острово и
воден. Реката Бистрица е доста подобрена од картата на Гасталди, но се уште е далеку од точност. Во источниот дел, односно во средишниот дел на Македонија, ние прикажува реката Галик, со името Калико и Вера Тасар. Реката Жабриус е измислена река. И на исток, ние реката Стримон, што се однесува на Струма. Меркатор од Гасталди ни ги пренесува и езерата. Покај пренесените езера од Гасталди, тој ни додава уште три нови езера. Тоа е едното езеро на реката Вардар. Не би можеле да кажеме кое е тоа езеро. Во североисточниот дел Македонија ни прикажува уште едно езеро. Би можеле да предпоставиме дека тоа е Дојранското езеро. И на Струма ни прокажува едно езеро, веројатно е Тахиното езеро. Меркатор ни прикажува и голем број на населби, но тој ги пренесува од картата на Гасталди. Топонимијата на картата е помешана античка и средновековна. Следната карта ни е изработена 1647 година од Лауренберг со заглавие Македонија Александри Магни Патрија, што значи Македонија татковина на Александар Велики. Од заглавието гледаме дека картата е историска. Затоа на неа преовладува античката топонимија. Но важно ни е за оваа карта тоа што Лауренберг физичко-географската основа ја користи од средновековните карти, а топонимијата од античките карти. Исклучок ни прави планината Скардус, што ја пренесува од античките карти. Оригиналот на оваа карта се наоѓа во Британскиот музеј во Лондон. За одбележување ние, што Лауренберг за прв пати му дава име на Преспанското езеро како Аскурис. Но интересно ни е што Охридското езеро ни го одбележува и со античкото и со средновековното име, како Лихнидус или Лаго де Лоцрида. Секако најинтересна карта за Македонија ни е картата на Јакомо Кантели, со заглавие «Ла Македонија» од 1689 година. Оригиналот на оваа карта се чува на Природно-математичкиот факултет на групата Географија во Скопје. Тоа не е оваа карта, тоа е тој оригинал. Авторот му дозволил, размерот на авторот му дозволил картата да ни ја прикаже со голем број податоци. Но, ако ја наблюдуваме картата во целина, забележуваме дека Халкидичкиот полуостров во однос на Македонија ни е прикажан многу голем. Потоа, во источниот дел, просторот е многу стеснет, па се добива впечаток дека картата не е многу точна. Бидејќи авторот ја прикажува само Македонија, тој се обидел да ги даде и границите на Македонија. И тоа по сртовите на планините, прикажувајќи го само сливот од Егејското море, а изоставајќи го сливот на Црн Трим. Кантели релефот ни го дава доста побогат од претходните карти. Во крајниот северозападен дел ни ја дава планината Монте Орбело, а се однесува на Шар планина. Во претходните карти видовме дека ова име се однесуваше на Осогово. Во продолжение кон исток, ни се наваѓа планината Монте Хемо или Монте Аргентаро или Катена дел Мондо. Тоа е дел од некогашниот замислен планински венец што видовме во античките карти дека се протега од Јадранско море па се до Црно море. Од имијата пак заклучуваме дека првото име се однесува на Стара планина во Бугарија, второто име Монте Аргентаро, односно Сребрена планина, тоа е на планината Копаоник и на крајот ни е Катена дел Мондо, односно Синџир на светот. Покрај овие планини,
Кантели за прв пати ни го принакажува и Кораб, со планината со името Каропници. Потоа, северно од Прилеп, ни ги прикажува планината Бабуна со името Монти ди Пирлип. Покај овие планини, од картата гледаме дека Кантели ни прикажа и поголем број на други планини распространети по територијата на Македонија. Секако најинтересен приказ на картата ни е хидрографијата. Прилично добро прикажана, но голема забуна авторот прави со замена на имињата. Така, Вардар во изворишниот дел одбележен како Вардар или Аксиус е многу добро прикажан. Меѓутоа, понатамошниот негов тек не продолжува кон југоисток, туку продолжува кон југ, надоврзувајќи се на реката Црна, а одбележувајќи ја со името Вардар или Аксиус. Од левата страна, Вардар ја прима реката Псинија, односно Пчинја. Ако ја наблюдуваме, приметуваме дека текот на Пчинја наполно ни одговара на реката Вардар. Иако авторот, изворишниот дел на Вардар, ги поврзеше со реката Пчинја, приказот ке беше многу добар. Во продолжение на јужната страна ни е прикажана и реката Бистрица, одбележена како Вистрица во изворишниот дел, а во средниот и долниот тек со турското и античкото име Инекоара или Еригонус. Од ова гледаме дека авторот направил замена во имињата. Односно, ако името Еригон го оставеше на реката Вардар, приказот ќе беше навистина многу добар. А Вистрица од изворишниот дел да беше одбележено и во средниот тек. Овде имаме грешка и понатака што таа е притока на Вардар, што не е точно. Во сетишниот дел ни ја прикажува реката Галик. Таа е прикажана многу долга, бидејќи знаеме таа изира јужно од Беласица. На Халкидичкиот полуостров и по северно од него ни ја прикажуваат измислената река што ја споменавме во картата на Меркатор. На крајот ни е реката Струма, прикажана со неколку имиња, како Стримона, Конозус, Стримон и Мармара. Покај реките Кантели ни ги прикажува и езерата. И тоа Охридското и Преспанското езеро ги пренесува од картата на Лауренберг. Додека на оваа карта за прв пати го сретнуваме и Петрското езеро. Покрај езерата, Кантели, како што рековме, ни прикажува и голем број на населби. Ние тука би ги споменале само оние населби кои што за прв пати се регистрираат на картите. Тоа ни е градот Тетово во крајниот северозападен дел. Потоа градот Куманово. Интересно ни е името со приказот на населбата Катланово, приказано како Капланово или Чита дел Тигри, град на тигрови. Потоа градот Велес со турското и латинското име, односно Купрулих, или Чита Дуе Понти, односно град на мостови или град на два моста. Кантели во својата карта ја исправа грешката од предходните карти, прикажувајќи го за прв пат Прилеп на добро место. А на местото каде што беше во предходните карти прикажано Прилеп, сега за прв пат го сретнуваме градот Дебар, одбележен како Горен Дебар, Дибра Супериоре. Во почетокот на 18-тиот век, францускиот картограф Исле ни изработува географски и историски карти што ја прикажуваат Македонија. Втората карта на Исле е историска карта. Таа му е со заглавие Греција Парс Септентионалис. Бидејќи е картата историска, таа ја прикажува Македонија за време на античкиот период. Бидејќи ја прикажува Македонија од античкиот период, оттаму и сета топонимија на планините, реките, езерата, населбите му е античка. Но интересно овдека тоа што физичко-географската основа, односно планините, реките, му се разликуваат од неговата географска карта, што не би требало. Како најкарактеристичен пример, ние грешката на реката Струма. Тој на неа ни поредува 7 езера како синџир.
Исто така грешка имаме и со Охридското езеро. Тој на него му го додава, словенското име Преспа, мислејќи дека Охридското и Преспанското езеро се едно исто езеро. Оваа карта не е и друго значајна, што на неја, после еден голем и долг временски период, повторно ги сретнуваме римските патишта, односно после Потингеровата табла. Следната карта не е исто така историска. Таа е од 1730 година, изработена во Петроград, со заглавие Македонија, Тесалија, Епир. Бидејќи и оваа карта не е историска, сета содржина му е античка. Едини нов момент овде имаме, на планината Скардус имаме ново име со името Гем Гора. Во периодот од 1740 до 1780 година се изработуваат поголем број на карти. Ние овде би се задржале само на две. Едната карта ни е изработена од Хумановите наследници на познатиот германски картограф. Тие во својата карта Македонија ја извојуваат како засебна географска целина, обојувајќи ја со боја како и другите соседни земји. Авторите на оваа карта својата содржина ја пренеле од предходните карти, посебно од географската карта на Исле. Тие оваа карта не ја пренатрпале со податоци, потому таа ни е и доста прегледна. Интересен случај имаме на оваа карта, што авторите во Северозападна Македонија ни ја дале областа Десерта Дарданија, што значи Дарданска пустиња. Такво нешто во Македонија нема. Од каде авторите дошле до овие податоци и зашто мислеле, не ни е познато. Следната карта ни е од 1791 година, изработена од Райли. Тоа е картата Ландштафт Македонија, односно пределот Македонија. Ова ни е втора карта после 102 години каде што е прикажана само Македонија. Бидејќи авторот ја прикажал само Македонија, тој се потрудил и тука да ги даде границите. Картата не е многу точна. Планините ги прикажува со кртечини поредени во вид на синџир, кои што се протегаат со правец север-југ. Од хидрографијата, како најголема река, ни ја дава реката Вардар. И тоа, од Тито Велес, се до устието во Солунскиот залив, таа е доста поголема, а пред устието ни формира и едно речно острово. Од левата страна прима три притоки, но интересно е, овде, од трите притоки, двете му се со името Псинија, односно Пчиња, а третата, која што би требала да го името Пчиња, го нема, односно е безимена. Првата река, Псинија, односно Пчиња, поминува покај градот Иштип, односно Штип, па тогаш веројатно се мислело на реката Брегалница. Втората река, исто така со Псинија, поминува покај градот Купрулих, односно Тито Велес, па тогаш веројатно се мислело на реката Отавица. Додека третата река, што е безимена, покринува покај Каплан, односно Катланово, што би требало таа да го носи името Псинија. Од десната страна ја имаме реката Црна, која тука ни е без име. Реката Бистрица, Райли ја одбележил со името Вистрица. Меѓутоа, незиниот приказ исто така не е точен, бидејќи таа е прикажана како десна притока на реката Вардар. И второ, реката Драгор, која што поминува низ Битола, е лева притока на реката Вистрица, односно Бистрица. Прикажаните градови на картата се земени од постарите карти, веќе споменати. Едино нов момент овде кај имаме со градот Москополе, прикажан западно од Крива Паланка,
а овој град знаеме дека се наоѓа во јужна Албанија. Рајли на својата карта ни прикажува и езера. И тоа Охридското и Преспанското езеро веројатно ги пренел од картата на Гасталди. Тие се прикажани многу на север. Додека Костурското езеро му е со приближно добра местоположба. Овде нов момент имаме со Битолското мочуриште, кој е прикажано како езеро, низ него поминува реката Драгор, а потоа се влива во реката Бистрица. И како најголема грешка, Рајли ни прави со езерото кое што ни го прикажува кај Крива Паланка. Уште поголема да биде грешката, тој на ова езеро му го дава името Охрида, Лаго Охрида, мислејќи дека е тоа Охридско езеро, а покај него ни го става и градот Охрид како седиште на архиепископија. Гледаме дека Рајли овдека ни направил голема грешка. Сегашното излагање на средновековните карти видовме дека Македонија е прикажана со доста грешки. Потоа, во еден долг временски период се меша една словенска и античка топонимија, која што античка топонимија завршува со 1800 година. Интересно и овдека видовме дека во 1560 година картографот Гасталди ни употреби поголем број на словенски имиња.